Во студиото под 9 часот се дружиме со Дамјан Манчевски, генерален менеджер на Max System и поранешен министер за информатичко општество и администрација, Стојан Тарапуза, автор и водеч кој име на современата македонска поезија за деца, и актерката Изабела Новотни. Останете со нас до 11 часот. Имаме две убавени. Физичко. Добро утро и добро дојдовте во овој дел од денот, делот кога нагости ни доаѓаат на вистини извонредни гости од различни профили, секој од својот сегмент на живење и делување и секој кој остава печат во ова македонско општество. А на вистина денеска заедно со мојот уредник Роберт Јанков ја имаме честа и привилегијата да имаме гости како никогаш досега, Роберт. Да. Имаме човек кој што нема да ги спомнеме годините, но сите го знаеме како човек кој што го одбележа детството, не само нашето, туку на многу-многу генерации, па и многу-многу повозрасти од нас, па и на многу пензионери. Така. Да почнеме и да ги најавиме како што е редот. Веднаш до мене, често и задоволството да е заедно со нас, човек кој што ја одбележа младоста на многу генерации во Македонија и кој што допрва ќе одбележува и ќе радува македонската нација со сите оние песни, стихови и сопишаниот збор. Извонредниот Стојан Тарапуза. Добро утро. Добро ве најдов и ви благодарам за вниманието со кое ме удостоивте да бидам денеска ваш гостин соговорник во оваа прекрасна емисија. Ви благодарам за истото. Веднаш до вас, госпогата Изабела Новотни. Добро утро. Добро утро. Ви благодарам на поканата. И веднаш до вас, господина Дамјан Манчевски. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, добро ја најдов. Извинете што за вас вака поштедливо ја споделувам најавата, но мислам дека и години, и со годините таков е редот. Господине Тарапуза, 90 години и кога првпат се слушнавте, ми споменавте дека не сакате бастон, иако вашето семејство два дури ви имаат подарено. Да. Како ја одржувате виталноста во овие години? Преку работа. Видите, човек може да биде и на 25 години пензионер, така ако не работи. Мене работата ме држи, верувам, и многу мина што се задржале, работата ги држи. Изворот на сила и на се од работата доаѓа. Ако не работиш, седиш така и готово, и телото умира полек. Нема движење, се е во движењето. Се уште користите машина за куцање на која што работите? Да. Не сте преминале на новата технологија, да имате компјутер, таблет, може би, или пак некој од новите технологии? Убаво прашање. Јас пишувам уште на машина, на две машини имам, едната кој ќе се расипе, другата. Видите, јас не сакам ова новите работи да ги... Јас сум си научен на нешто постаро, обично, јас да владеам со него, не тоа со мене да владува. И бастуните, што реков тоа, па зошто ми се бастуни? Јас имам во себе и бастуни, и стрели, и се имам во себе. Okay. Не ми се потребни, а ке ми бидат може би еден ден потребни, но тогаш ке зборуваме поинако. По стотото. Да. Има време до тога. Да. Господине Манчевски, како дел од информатиката и се оно што значи ново време, колку сметате дека треба да ги користиме овие стари алатки како машина за куцање? И колку истата ете, може би сте се сретнали или воопшто не била низ вашиот тек на образование и работање? Па да бидам искрен, никогаш не сум ја користел, ама ја користел, во стари ја пробував, кај баба ми кога идев на гости, она беше новинарка целата своја кариера и имаше секојаш дома машина за куцање, така што ја пробував. Иначе, по целата моја кариера, јас сум само на компјутер и не сум користел машина за куцање, иако интересно е да се вратат и да се пробаат некои тие стари технологии. Сега се фаќам себе си дека повторно почнав плочи да слушам на грамофон. Што е извонредно. Да. Не знам што ми е веројатно со годините. Исто јасно. И ја не сум веќе сутот на младост, што се вика, така да ете, се ги враќаме некои стари технологии назад. Така. Кога сме кај одбележувањето на убавите спомени, господин Новотни, вие изминатата година прославивте 30 години во на локацијата каде што сте прво вработени. 30 години кариера и посветеност на оно што значи театар за деца и младенци. Да не ги редиме сите оние театарски представи, да не го
споменуваме, не знам, во светот на бајките, како да. Нешто што, момент со кој што сите сме пораснале, што за вас ова значи? Па, како да ви кажам, 30 години ми поминаа како 3 дена. Театарот за деца и младенци е мојот втор дом. Уште сум тамо, уште творам, уште сум на репертуар, создавам нови работи за нашите најмили. Светот на бајките е еден од најубавите периоди за мене. Мене ми е многу жал што во ова време многу малку се обрнува внимание на децата во смисла на пишаниот збор, на убава, на гледање на убава представа, убав сериал за деца, едукативен. И многу ми е жал, извинете Манчевски, со новата технологија, со се што доаѓа во новото време, им го одземавме детството. Мене ми е жал што не го слушам детскиот джагор. Навечер, преку ден, тоа може само во училишните дворови на големиот одмор. И многу тагувам за тоа. Меѓутоа, детето во себе јас го негувам, го чувам и пробувам на било кој начин да ја вратам детската игра и детската насмевка од она моје време. А вашата матична куќа исто одбележа 30 години под слоганот да. Сон што траа. Дали вашиот сон е сонот кој што и театарот го живее, бидејќи вие и господинот Владимир Лазовски сте прво вработените во овој театар? Сонот се уште трае. А пред десетина дена сечевме торта со Лазовски. Значи, Зрното грашок и принцезата ни е прва професионална представа како први вработени во театарот. Имавме торта со Зрното грашок, представа која е 31 година на сцената, со истиот костим, со истата екипа, истите актери. Режисерот Срджан Јанакевич, тоа беше негова испитна представа и бевме среќни представа која 31 година се одржува на репертуарот. Ја гледале многу деца. Сега тие деца се родители доаѓаат со своите деца, а ние остануваме на истото место со истиот костим, истата игра и песна. Така, ние сме родители, баби, ние сме се оно што секојдневно го создаваме. Пред вас имате нешто што е извонредно, капки со шапки. Да, ги имам скоро сите книги од господинот Стојан Тарапуза. И нешто што ме понесе да ја земам оваа книга е токму за она дете што зборува во мене. И сакам кратко само да... Секако. Да кажам, детето во мене. Детето во мене често ми вели: не бегај од мене, не се дели. Јас сум твоја внатрешна сила, духовно ждребе, ветре со крила. И дење и ног е во секоја доба, во тебе живеам како во соба. Некогаш сум дјаволесто, некогаш бесно, но такво сум само кога на желбите ми е лесно. Така ми вели и си тера по своје. Не му е гајле, што е дете моје. Тоа сум јас. Господине Тарапуза, како го одржувате детето во себе и на 90 години? Видите, ние сите повозрасните имаме едно духовно дете во себе. Ја сега се вратив на моето дете кое е толку немирно и некако постојано не е свесно дека ја имам 90 години, постојано ме тера да работам. Децата се обновуваат, без детето во себе нема ништо, верувајте. Тие се активни, тие те терат да работиш тоа што сакаш да го работиш, ама си заборавал и оно ке те подсети само. Она и така. Благодарам за оваа песна. Јас моите песни ги знам наизус, ги рецитирам секаде. Не ми е потребна книга да читам, меѓутоа уживам да слушам збор од друг за моите песни. Во оваа прилика ќе ви кажам само една работа. Во банка во редица стојам и чекам ред да си земам пензијата. И пред мене една господја се свртува и вели: Стојане, Стојане, вашите песни ги знаеме. Никни, бликни, запше бело во детското усте врело, пушти корен, расти право, биди цврсто, биди здраво, биди бисер срде школка,
отвори си пат без болка. И запчето на врук ми, што го измачуваше с ноки, никна. И она ми вика, Стојане, немојте да се чуте, ја и се заблагодарив, нели? Немојте да се, вие довагевте кај нас во училиштето, читавте песни и ова. Тоа е нормално да го знаеме. Благодарам за книгата што е поне. Ова песна ми е многу драга. Сите го имаме тоа дете. Сите. Така, сите го имаме детето во себе, да. Но господине Манчевски, вие го имавте едно време и политичарот во себе. Ја напуштивте политиката и денеска го работите она за кое што студиравте и го вложивте вашето образование. Ви недостига ли политиката? Оу, не. Воопшто не. Толку. Смитате ли дека од оваа дистанца ви е правилна одлука? Сега баш зборевме, нели, пред почетокот на емисијата. Иако помина колку, едва 4 години од како ја напуштив, ми изгледа дека многу долго време помина. И во меѓувреме многу работи се случија и интензивен и животот и работата. Така што, не знам, мене ми изгледа како прилично време да е поминато. Правилна одлука. Мислам дека да, со оглед на тоа што во мојата струка, во нели, информатичко-комуникацијските технологии, ако сте надвор од струката подолго време, технологијата брзо се менува, вие сте неупотреблив. Така што и тоа ми беше мотивацијата, кога што реков дека, окей, додека уште некој ме бара во струката, да ја си одам, пошто ако се остане долго време надвор од тие технологии, веќе сте неупотреблив во тие води. Имате две деца, извонредно семејство и за викенди живеете надвор од градот. На тој начин се обидувате да ги обновите батериите и енергијата и како вие го задржувате детето во себе. Бидејќи за да го работите оно што го работите, верувам дека е потребен многу одмор и многу оддишка за да се остане со здрав разум и ум. Па добро, имаме нели како некако вид на викендичка тука покрај Скопје и често одиме таму на село. И да, таму баш ги полнам батериите, меѓутоа знаете како секаде каде што сте со семејството, со луѓето што ги сака да се пријателите, одморе. Така да и да останам дома преку викенд, да, навистина потребна е таа малце реконекција и со самиот себе и со детето во себе и децата не прават повторно деца денеска. Така да, да, гледаме често да излеземе од градот, додиме на чист воздух, сопругата особено тука е активна на тоа поле, така што да, ги пуниме батериите преку викенди. Како се сакам да прашам, извини, кои гледате кои кампањи и парламентарни, и се председателски и парламентарни, дали ви недостасуваат? Кој ќе направите споредба? Искрено да бидам, синоќа касно се вратив во Скопје, ништо не сум гледал, не бев тука полго време. Така да е сега пред да почнем и сега прв пат погледнав нешто, тек во следниот период ќе гледам. Не сум видел ама абсолютно ништо, не бев тука с вами. Ви недостасува ли ето учеството во тоа во кампањите? Немање слободно време тој дел месец дена така. Тоа особено не ми недостасува. Не, тоа мислам. И сум го кажал тој други пати, вие не постоите како личност кога сте таму. Тоа сосема е друго нешто, ве менува скроз. И да, стварно е добро од време на време, мислам и подолго време да се излезе, да се види животот и светот од надвор. Не е се тоа во еден балон сте, стварно е и неблагодарна е, ја мислам, работа. Не треба никој да долго седи внатре заради самите себе, мислам, и лошо влија на вашето здравје. Така да не, воопшто не ме недостасува, особено тој период на кампања, особено напорен, интензивен, стресен, тоа најмалце ме недостасува кампањата. Смитате ли дека Македонија се движи во вистинската насока? Бидејќи работите во еден сектор каде што не достига работна сила, истата во последниот период интензивно се создава бидејќи младите го одбираат она кое што денеска се бара, но и за тоа верувам дека ќе има краток рок на побарувачка и со можеби вештачката интелигенција ќе се замени побарувачката. Јас сум поборник секогаш на новите технологии. Ние да имаме произведуваме доста работна сила во делот на ИКТ технологиите, ама и многу фали. И она што се случило секаде во светот ќе се случи и нас. Недостатокот на работна сила ќе донесе работна сила од надвор. Тоа е природен процес, тоа се случил секаде во светот. Никој не се сели затоа што сака си оди од дома, туку заради некоја
или екзистенцијална потреба, а таму каде што да има потреба работна сила. И тоа се текува во целиот свет што се случиле. Воредно ќе се случат и тука, затоа што факт е, се соочуваме веќе со недостаток на работна сила, не само во IT, веќе имаме во угостителство, во сите области. Така што, мислам дека целиот свет се движи, напредува, сега кој по-брзо, кој по-споро. Меѓутоа, во овој дел каде што работам, се уште мислам дека има соодветна целодневен наплив на работна сила и добар квалитет кој што произведуваме. Сега проблемот е да овие луѓе и задржиме тука, не одат одма надвор. Мислам дека со платите во IT индустријата прилично сме конкурентни веќе и со другите земји од надвор. И доколку младите луѓе сакаат квалитетен живот, може да останат тука да работат во IT индустрија со прилично добро, па дури би рекол подобар животен стандард заради ниските цени кај нас на услуги на одредени производи, кои што се доста по-ниски отколку во западните земји. Да, ги разбирам и оние луѓе кои што одлучуваат да си одат, ипак секогаш се работи за некои други вредности кои што ги бараат, не е се во парите, не е се во тоа, така да... Знаете како, она што се случува во целиот свет, се случува и тука. Вештачката интелигенција пак не ме плаши толку. Човечкиот род се адаптира. Вештачката интелигенција точно е дека ќе замени одредени работни места, меѓутоа верувам дека ќе отвори па други, кои што денеска ние не знаеме. Така, се уште не сме свесни зашто ни доаѓа. Не сме свесни што ќе биде, ама ќе се снајдеме, се адаптираме. Како ние не можеме како род. Сме снодливи. Така, и како се адаптираме на се. Господин Обутник, колку политиката влие на театарот? Ниједен сегмент не е имун, па верувам дека ниту театарот. Да, јас една работа, моје мислење, не сум била во политиката. Мојата партија од секогаш била уметноста. Ја би забранила доктори и уметници да бидат политички активни или да бидат градоначалници, директори. И таму треба добри менаджери. Уметниците на сцената, докторите во клиниките. Тоа е моето мислење. Политиката во секоја пора е влезена, за жал. Јас тоа не го оправдувам, меѓутоа пробувам на сцената да прозборам за оно што ми тежи. Затоа што секогаш револуцијата почнувала од сцената. Мене ми е драго што нашиот театар многу работи, имаме и утрински представи, вечерни и проби, еве се спрема нов проект, така да многу време за политика немаме, а пробуваме нашиот свет да си го зачуваме онаков каков што е, поготово што не е само за децата, јас сум веќе и баба и мојот внук многу сака да доаѓа во театар, ги сака сите ликови, драго ми е што ги сака книгите, сликовниците, разговорите, песните, еве вчера поточиња, следиме се што треба да биде она детско, детската игра, редоследот на растењето. Господине Тарапо, заследите ли политика? Политиката е во се и на секаде. Политиката е уметност на можното. Ние сите водиме политика. Јас на литературен план, со делата, кажа, со уметноста, со игрите на сцена, малку се разликуваме. Нека ми прости. Модерните текови ги прати господинот Манчевски. Само да он го начна, пријател. За мене среќа што е. Среќата е не е во парите. Среќата е на љубовта во пожарите. Па и ова е еден пожар на љубовта што сме тука. Што сме сите заедно. Некој не довел кој уметноста. Телевизијата не доведе. Тоа е сето љубов. Нема без љубов ништо. Да се доречам за тоа на машина. Во Македонија, Петер Андреевски, Гане Тодоровски и Стојан Тарапу запишуваат со машина. И тоа е добро што е со мене. Машината ми дава можност да размислам. Едноставно си навикнал на не. А кога ќе сгрешите? Кога ќе сгрешам? Но близ. Одам напред и потоа кога
ке биде готово, кога препрочитувам, нели, кога коригирам, грешите ги исправам. Чудно е тоа, е тешко, е многу, многу е тешко со машина, ама, ете, не може. Одржува, ве одржува. Пишувате ли секој ден? Пишувате ли секој ден? Секој ден пишувате ли секој ден? По некој збор стих, што ги драја? Вака, моја работно време е 3 сато наутро, до 8. До 8 преку ден. Сите спијат, тишина е улицата, јас сум преко патот на игралиште детско. Се е тихо, јас сум во светот на уметност. Сами си доаѓат песните ако се созреани, ако се носени во себе. Создавањето е магија, уметност, односно волшебство. Сето друго е вештина. Кога ги преправаме песните, тоа е вештина. Оној вулкан кога ќе изригне, кога ќе ги пробие сите пречки, тоа е дарбата природна од Бога и треба да се надоградува преку работа, преку труд, да се развива, да се збогатува и песните кај мене, јас борам за моето, сами се доаѓат. 10 дена сум мрачен, бегам од сите, не знам што ми е. Меѓутоа, песната која ќе се јави со првиот стих, си доаѓа вториот и потечува. Значи, зрела е, како плод. Ке падне и готово. Ако не е, тогаш фатиш песната, да ја прибереш. Готово, она си бега како птица од гранка. Чудно е тоа. Творештвото е, реков, магија. Тоа не се објаснува. Колку да ви велам јас ово, и во Русија, и секаде има училишта за поезија за тоа, ама он не може да му пише песна, ке му каже што е поезија, како се пишува поезија. Не може. Творештвото е извор, творештвото е вулкан, творештвото е се за мене. И политика, и се. Сите сме во политиката. На свој начин. Она преку игрите. Манчевски се е тука. Уште ке дискутираме за тоа вештачка интелигенција. Подвоени се луѓе, тоа знае. Подвоени се. Добро, ке се биде тоа што треба да се биде. Меѓутоа, за мене тоа е тешка работа. Прво за вработувањето на толку работници наеднаш да ги отпуштиш или да им најдеш друга работа. Не знам што да ви кажам за тоа, да не изгледам дека не сакам напредок, ама природата ми е најубавото нешто во светот. Јасно. Таа не храни, таа не раѓа, па природата е мајка, раѓа, па и ние раѓаме сите. Де нашите дела се рожби наши. Кога ќе се роди следната ваша стихозбирка? Бидејќи кога последно се слушнавме, ми кажавте, Александра, работам, моето дело ќе биде во брзо време. Е, сега. Во печате мојата книга Орден и значки. Во печате. Значките како да ги подзаборавивме, а сите ги сакавме. Министерството е одобри се, издавач моја матица македонска. А сега, деновиве од кога вие се јавивте, ја ја завршив најновата книга. Од зборови, не е ова... Не можем се збором избега, не е важно. Завршена тамо имам 250 афоризми. Имам околу 60 песни јатици, так тоа се мудри песни. И имам околу 40 песни мисли стихувани. Јас запишувам и мудрости, пишувам и гатанки, пишувам и песни, пишувам и... Можете ли една гатанка да ни споделите? Можам. Хајде да погодиме. Хајде погодиме. Румено окце под зелена клепка гледа, а не трпка. Ти рече ги погодиш. Повторувам. Хајде. Румено окце под зелена клепка гледа, а не трпка. Цреша? Така. Браво. Или јаготка. Јаготка. Цреша или јаготка? Да. Седно, а вашо тоа е. Сосема друго мислеја.
нема да идеме со тоа. А господине Манчевски, што за вас значат песните од господинот Стојан Тарапоза и на кое време вас ве навраќаат? На најво. Па да, баш тоа зборевме пред почетокот дека јас кога бев во основно училиште, тоа беше во 80-тите години, веќе ги обработувавме како лектира и не се сеќав на името на стихозбирката, ме потсети господијата Новотни, Тампара Тумпара. Добро, помило тоа е доста време, ама да бидам искрен и сега се сеќавам на тоа. Јас поезија, стварно, искрен, не читам многу и не многу ја сакам. Но ако некоја книга ми оставила впечаток дека ме заинтересирала како поезија, во детството тоа била таа ваша книга. И еве сега и само што прочита господијата Новотни и неколку и вие работи што кажавте, многу ми се поблиски на што јас би го читал, да, отколку некаков друг вид на поезија. Повеќе сум нели за проза читам и романи, книги во последно време особено. А со поезијата никогаш нешто повеќе не многу не се дружев, меѓутоа ме потсетува баш на она детството, кога во 80-тите бе во училиште, излегувавме надвор, игравме на улица. Денеска тоа го нема, така е, за жал. А меѓутоа ме кога возев навака, баш си размислував, ако јас сум ја обработувал книгата во 80-тите како лектира, викам, господина Тарапоза мора да е прилично млад бил тогаш, кога ги пишувал тие книги, а сепак бил познат и признат писател. За сега сте прилично виталини на овие години, објаснува она, целата таа енергија што имате, која што ве држи што тогаш, очигледно. Реков ја, магија е тоа, тоа не се објаснува. Би благодарам што се сеќавате и на тие мигови кога сте дружеле со мојата поезија. Дружете со поезијата, луѓе, дружете се со литературата, дружете се со природата и ке ни биде полесен животот. И поубав. И поубав, и посодржаен. Така. Ја сакам сега да ве поздравам со една моја песна. Сакате ли за љубовта или за силата на зборовите? За љубовта. Добро. За љубовта се војува, но не се освојува. Се црта, запишува, но не се препишува. Не се ни пресликува, ни вика, ни довикува. Има сила нескротлива, нежност блага, скокотлива, векум расте векува, како сонце лекува, како пожар зажарува, се што има подарува. Не е птица кукавица, туку плима палавица, ново време донесува, како изгрев понесува. За неа се гладува, за неа се паѓа, со неа пак животот поубав се раѓа. Така, браво. Громогласен аплауз да можевме да обезбедиме, ќе обезбедевме бидејќи на вистина. Не. Верувам дека некогаш и треба. Како сега на пример. Верувам дека громогласни аплаузи стигаат постојано на ваша адреса, да, како да. Што се сретнале со госпоѓата во банка, како што и господинот Манчевски и госпоѓата Новотни ги вративме во детството со вашите песни. Па ја Манчевски нема никош да го заборавам и госпоѓата поради ова вела. Па тоа, значи, луѓето, ја сакат литература, дали раска, дали ова, така, важно така. Да бидеме близко. Абе, тоа е свежината на живота. Тоа, детството е, мислам, за поголем дел на луѓето, најбавен дел од живота. Дали, сите, кога се сеќаваме на детството, е се сеќаваме со многу емоции. Емоции. И нормално е дека ние кои што сме растели во тоа време, се сеќаваме на песните, бидејќи будат некои поинакви пубави чувства. И да не си расположен, да прочиташ некоја книга, ова мислам некоја песна да прочиташ еве конкретно од вас, ќе те потсети на и емоцијата, и на другарите, и на друштвото тогаш, и на училиштето, и на учителката. Браво, да. И на некои пубави, да, безгрижни времења. Точно. Се шкекевам. Така е. Ве молам да ми дозволите да за Дамбара Думбара. Да. Имате награда освоено токму за Дамбара Думбара. Да. Кај Славко. Абе, тогаш, за да издадеш книга, беше многу строго. Матеја Матевски,
Гюрчиновски, Митрев, Шопов, и ја првата книга, кој оти се сотресање, одај ги најдов во Кошани живе, бев дописник на Нова Македонија, и кога најдов Коше, Точо Расин, издавачката куќа во тоа време, и влегувам, а внатре Кавга, Караници, они имале редакцијски состан. А сите пијат. Сите пијат. Вода. Да се вратам дома, немам пари да дојдам пак пат. А книгата е носам. Ова, Црвено раслиње за возраст. И влегувам, викам, шо сака нека биде, но внатре само силуети гледам, сите пушат, сите пијат, не се гледа не ништо. И ми приоѓа Шопов, викам, момче, што? Викам, донесом нешто да го видите, ако сакате. Така, снисходливо, знаеш. И он, ало, лесна му земја. Веднеш ја зеде книгата, прочита една песна, прочита уште една, прочита уште една, притисна тамо нешто, дојде секретарката и рече, примите го овој ракопис од момчето, вика, а на мене вика, по 6 месеци ке ти известиме дали ке оди книгата. И да не должам книгата, ја отпечатија за 3 месеци Матеја Матевски рецензент и Душко Наневски. Ете, така се проби во животот, со труд, со работа. Ја бев градежен техничар прво. 10 години изведував објекти. Со оглед на тоа дека и завршив виша педагошка. И во Злетово, тули сум правил, без работа тогаш. Газевме кал и правевме тули да живееме. Одите ли денеска во пробиштип? Знаете ли да го посетите Злетово? Не, не, не. Сега, кога беше ова емисија Везилка, ме избрале тамо да зборувам во Злетово, да кажам нешто. Ја ја викам, па вие сте можеле многу друг да викнете, што сте ме викнале мене, викам. Абе, вика, нема. Ти си вика тај што тука треба да зборуваш, вика. Но да не должиме. Значи вака. Да се продолжат моите колеги. Сакам да ве прашам едно пред од рекламите, ќе се надоврземе со нив. Кој од овие наши големци на пишаниот збор ви оставил најголем впечаток, запознавајќи го во живо, не знам како Конески, Тодоровски, Гане, Ацо Шопов. Видите. Некој кој што ете најсилен впечаток да ви. Да се разбереме. И Гане Тодоровски. И Митрев, и Шопов, и Блаже Коневски, и Гюрчинов како критичар, Ежов, тие беа големи уметници. Верувајте ми, големи уметници. Денеска во литературата се тргува, да не ви изненадува. Плаќа пари, зема ракописи, сакал да стане писател. Да. И на него му е доста една книга. Оди во друштвото, член ова. Знаете, не сакам да зборувам. Секаде се тргува, во секој сегмент. Но еве овој дел да го затвориме со уште една убава ваша песна. Може ли? Може. Нека биде пак за љубовта. За здравјето, за пријателството. Може. Абе, сакав за силата на зборовите. Ајде, може, може, може. За силата на зборовите. Ама ја ќе ви кажам, ако сакате и 100 песни. Политичари ви имаат многу силни зборови, но да ги победиме со тоа. Поезија и со силни зборови од поезија. Куки и кули се зидаат со тули, се зидаат и огради на дворови, но тоа е нешто сосема друго, песни се зидаат со зборови. Секој збор по нешто кажува, со збори звезда се подлажува, и сонце в очи се населува, и гладен, страден развеселува. Кога збор со зборови ке се здружи, војска е тоа што пука со ружи, од ружите в срце пламнуваат зори и крвта зажарува, како вулкан гори. Зборови има многу и секакви убави, грди и уште некакви, со нив се плетат разговори, се водат војни и спорови. Зборови
zborovi majosni, često ste ptici najradosni, imate sila što lekova, sova se raste i vekova. Браво. Да благодарим многу, навистина. Благодарим и од режија што го обезбеди аплаузот, навистина треба да е громогласен. Зборовите се многу, особено во македонскиот јазик, кој ни е богат со многу зборови. Но тука ќе направиме кратка пауза за реклами и верувам дека ќе го задржиме во целост вашето внимание, бидејќи имаме извонредни гости кои имаат што да кажат и раскажат. Останете со нас и по рекламите.